Почитувани, младите велат не за криминалните политики на ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски. Велиме стоп за иселувањето на нашите млади другари во странство. Подаваме рака и ги мотивираме младите да отворат сопствен бизнис. Предвидуваме по 10.000 евра неповратни пари, помош од државата за младите луѓе кои имаат добра бизнис идеја. Ќе воведеме гаранција за младите. Во првите 4 месеци по завршување на школувањето, секој млад човек ќе добие понуда за вработување, можност да го продолжи образованието, пракса или тренинг за вработување. Нудиме шанса за млади претприемачи во Прилеп и во Македонија. Ќе отвориме стартап центри, каде младите ќе добијат правна помош, сметководство, како и простор со канцелариска опрема за успех во бизнисот. Овозможуваме отворање на фирма со 1 евро основачки капитал, како и кредитирање до 15.000 евра со само 1% камата. Ќе изградиме студентски град во Скопје со модерни архитектонски решенија за студентски домови. Воведуваме студентска платежна картичка за попусти во кампусите, при посета на државни и национални институции, спортски и културни настани. Воведуваме субвенции за јавен транспорт за сите млади лица до 29 години, за да бидат активни според нивните потреби. Ќе го поддржиме стипендирањето и со државна помош, но и со фискални олеснувања на фирмите кои што ќе одвојуваат процент од добивката. Имаме план за сите млади да останат, да живеат и работат во Република Македонија. Гласот за бројот 4 е глас за живот во Македонија. Ви благодарам.